Нема мали и големи луѓе, има храбри и помалку храбри. Нема големи и мали земји, има сложни и помалку сложни. И за храброста и за слогата треба големо срце и широка душа. Не сме многу, 2 милиона. Да се обединиме, да ги видиме нештата што не спојуваат наспроти разликите. Имаме една земја, наша, заедничка. Имаме држава. На земјата и требаат храброст и слога повеќе од кога било досега. За Македонија, за сложна Македонија, за горда Македонија, за Македонија куќа за сите. Храбри луѓе, сложна земја, коалиција Гром. Храбро за Македонија. Заокружи 8.